Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Јас не би ги издвојувал вработените затворска полиција, ресоцијализација, администрација, затоа што во затворите сите влегуваат и работат и можноста за такви дејања недозволени е можност на сите вработени, така да не би двоје посебно некоја служба. А нема привилегирани во однос на корупцијата? Да? Секој еден што ќе се најде во извршување на такви кривични дела, се пријавува ревностно на службите надлежни за таа работа и сите сознанија што ги имаме, значи. Како што имате и веќе информација од директорите дека секоја работа што ќе ја најдете и што ќе ја откријат и ја процесират во надлежните институции. Меѓутоа, во однос на ниската плата, како што рековте, јас би кажал дека тоа е веќе минато. Затоа што со новиот закон за извршување санкции, со новите правилници, просечната плата во затворскиот систем е поголема од 30.000 денара за секој еден работен. Сакам да кажеш дека затворската полиција, например, се изедначи со полицијата во МВР? Се уште не е на тоа ниво, меѓутоа многу блиску се дојдени, затоа што затекнатата состојба беше дека расслојување имаше кај затворската полиција, некој има степен на ризик од 10%, некој 15%, некој 20%, сега ги изедначивме сите на 30%, а некои одредени категории на раководни позиции немаја воопшто ризик. Сега сите затворски полицајци заемаат степен на ризик 30%, со тоа што морам да нагласам дека исто така и администрацијата, значи секој еден што влегува во затворскиот круг, вклучувајќи и ресоцијализацијата, се, например, административните службеници се качени на 25% ризик, додека ресоцијализацијата 30% ризик. Сликовито да кажам, дека еве највисоката раководна структура, значи во затворскиот систем, во затворска полиција, заповедник, зема плата околу 50.000 денари. Околу 50.000? Може и повеќе. Бруто или нето? Нето. Така да, раководител на сектор исто во ресоцијализација е преку 40.000 денари, зависно од стажот кој што го има. Раководител на одделение и обичен, значи оно со средна стручна спрема, најниско звање на вработен е преку 20 и нешто илјади денари. Значи, веќе не може толку да се варат на тоа дека имат ниски плати, па се приморани тоа да го прават. Макар што и платите не мора да значи дека секогаш се брана. Јас сум во затворскиот систем веќе 27 година. Платата не е основ или мотив дали некој ќе влезе или ќе подлегне на коруптивни дејанија. Тоа е двостран процес. Човекот или е спремен да влезе во таква приказна или категорично е против таква приказна. Што значи дека јас во мојото искуство никогаш не е проблем осуденото лице, секогаш почнува проблемот од кај вработеното лице. Во било која категорија, затоа што осуденикот е затворен и нема можности, тражи можности. А имаше едно прашање, кој е по виновен? Тој што нуди или тој што зема? Затоа реков дека тоа е двостран процес. Сметам дека вработените треба да имаат својот интегритет и дигнитет на личноста за да не подпаѓаат по такви влијанија и такви понуди, со што ќе ги пријавуваат тие работи. И тоа адекватно да се сноси консеквенција лицето што ја нуди подкупот. 2017 година, значи месец август, бројката на осудени лица беше повеќе од 2500, така нешто. Денешната бројка севкупна во Република Северна Македонија е заклучно со 20 мај 1820 на лице место, со тоа што имаме и 200, имаше и 240 притворени лица, што е за некаде од 1000 лица помалку него што било 2017 година, со тоа што капацитетот на затворскиот систем во Република Северна Македонија е повеќе од 2300 легла, така да самите може да направите проста математика дека имаме више кревети, така да она девиза дека се предаване кревети сега више не е издржана. Правиме услови за сите осудени лица, колку што може да биде поприступачни и поедно. Тако е намалено, може да каже дека пресијата е помала, меѓутоа некој може да каже дека и помалку тие служби, тие институции кои што треба да гонат криминалот, помалку си ја вршат работата. Па јас би сакал да биде тоа интердисциплинарен пристап и слободна размена на информации помеѓу службите надлежни, односно да биде двострана таа комуникација и секој еден случај што се следи или што се знае дека нешто прави, да се направи исчекор плюс за да се тоа затвори како прашање. Имено неретко се случува дека некој дал толку пари за да му се возможи тоа или тоа. Значи имавме пример во Штипскиот затвор кога
кажува дека одредени осудени лица живеат у комодитет некој поголем, некој посебни режими има. Се споменуваше се и дијел. Меѓутоа, јас со новинар бев на лице место и не кажав тоа осудено лице. Телевизори, плазма, големи, гоштевање за Чавков имаше. Само да кажам, значи, слики. Со новинарот заедно се движевме целиот затвор и кога завршивме обиколката, реков, дали приметивте некаде разлика? Дали приметивте во тој одел кај што бевме дека има 8 простории? Едно од тие 8 простории е лицето кое што вие го спомнувате престојува. Дали имаше разлика во просториите? Не. Сите имаат исти услови за сместување и се трудиме тоа да го направиме секаде достапно и секаде исто, значи со проектите што ги работиме, се разбира. Што се случува со тие луѓе таму? Во живо на Косовска телевизија настапува, какви се протоколите, какви се правилата? Прво, значи, од сознанијата што ги имаме информацијата, директорот на КП Домидризова што ми ја проследи, емисијата не била во живо, значи станувала збор за снимање на со мобилен телефон на сегменти кои што постои Косовската телевизија, не знам која точно, ги монтирала како да се во живо. Одземене мобилниот телефон, покренати се дисциплински постапки и секој еден, што, како што реков, значи не правим исклучок за никого. Се постапува по правилата на самата установа. Значи, дисциплинска се санкционира секој лице кој што ќе се најде во со недозволени дејства. Сте имале со нив среда вака, затоа што велите се среќавате со работниците, со осудениците? Јас сега, како директор на управата, многу поредко тоа го правам, меѓутоа се движам во затворите. Зборувам дека кога бев директор на КП, но ми дризува секој ден разговарав со осудени лица, меѓутоа и ден денеска сум достапен на телефон за сите што не бараат. За тие луѓе има посебни правила, посебен тетман? Апсолутно, значи во посебни деленија се сместени, во две установи, не би сакал да кажувам детали, меѓутоа нивниот третман не се разликува третманот на другите, односно режимот кој што владее за такви високи казни. За Делче што ги спомена правилниците и предлогот по примерот на Бугарија на Србија за внатрешна контрола? Значи, во основа на врзоство на закон за вршење санкции произлегува 68 подзаконски акти кои што дел ги подпишува министерот за правда, кој што треба после тоа се објават во службе вестник, дел ги подпишува директорот на управата за вршење санкции. Бројката е намалена, значи, и она што го тангираше председател на синдикатите, веќе уште три правилници се подпишани и дадени се на објавување, така да мислам дека зашто сите тие правилници се работа со поддршка на Совет на Европа, на ОПСЕ, зашто сакаме да бидат студиозно одработени со работни групи. 2000 евра за убав кревет, тоа веќе го споменавте во Идризово, 300 за мобилен. Што се случи со луксузната келија за Ел Чапо, откриена во Идризово? Мислам дека тоа сигурно станува збор за некој минато време. Затоа што 2018 година имате 546 кревети, отворено и полуотворено релија, каде што секоја соба е идентична една на друга, сместувачки капацитет по 4 кревети, со LED телевизор, со 150 канали, кабловска телевизија бесплатна, топла вода на располагање секој момент и подно грејање. И LED сијалици за читање на книги. Во Идризово царувала корупција, се правала дрога, место, викенд. Како се продава тоа? Кој го продава? Видете, значи, не можете да спречите ако некој сака да даде или некој прифати да прими. Значи, ма не е субјективна работата, треба повеќе луѓе да се вклучат, затоа што некој дали добро се влада или не, треба психологот да даде, да. Воспитувачот, не знам. Ние што правиме напор, значи, да ги намалиме сите можности за такви деанија, значи, ги смалуваме тие можности за манипулација. Значи, имаме реализиран проект на софтверско поврзување на сите затвори, значи, каде што сите тие податоци ќе бидат вметнати и управата може да ги гледа независно од затворската управа. Значи, она што можеме да го контролираме е времетрајањето на од една погодност до друга погодност, значи, бројно во денови. Меѓутоа, внатре, ако постои конекција помеѓу вработениот и осудениот, значи, тоа не можеме да го контролираме во овој момент. Меѓутоа, ги охрабруваме сите да пријават такви деанија. Значи, ако не ви пријави некој дека некој бара за некоја работа која што му следува, како ние можеме да знаеме дека тој му побарал пари или зел пари, ако тој не пријави? Во затвор треба да биде казна тоа. И казната, ни за еден процес, да му овозможи рехабилитација на човек кој што е осуден за нешто. Да се покаја, да научи нешто, нови вредности. Кај нас, за жал, се случува обратното. Редко кој од оние кои што поминали по затворите, кој ќе се врати, тоа е и поширока тема, и обштеството,
која ќе се врати во општеството, ретко кој станува нов човек. Обично, многу често, доаѓаме до повторници или како ја викаме, тие кои што не може да се снајдат во нормалниот живот и пак се враќаат. Од аспект на психолог, на педагог. Значи, не е работата само циглите, не е работата само креветите. Овој сегмент е уште побитен. Колку тука Македонија може да каже дека прави нешто на тоа поле. Значи, тука спаѓа и пробацијата, тука спаѓаат милион други работи кои што треба луѓето, па и на крајот на кришата таму, тие економии кај што може да ми се пружи нов занат, нова можност, нова шанса на луѓето кои што се затворени. Што е уште побитна тема? Дали на тој план работите нешто? Апсолутно. Значи, морам да се ратам повторно на 2017 година. Што е затекнато? Значи, за жал, на претходната власт, мене ме разрешија од позиција директор на КПД Медризово 2006 година, кога... Секако не е ваш успех, ако некој пак се врати во затворот. Ваш успех, ако видите некој во редовниот живот, како работи, како се однесува... За да биде појасно на вашите слушатели, морам да го кажам ова. Значи, 2006 година, значи, имаше функционална пилиштара, стопански единици, значи економија и препорот, кој што се занимава со производство дали на земјоделски продукти, дали на браварија, столарија, дуборез, знае се сечавате на како на Медризово, дека имаше 2017, ништо тоа не постои. И сега правиме напори, значи и законска можност има, меѓутоа нашите пријатели, повторно ќе спомнам, еве конкретно со UNDP и Швајцарска амбасада, имаме грантови проекти каде што се работи на осовременување на едукацијата на студентите лица во однос на различни проекти за најати кои што стануваат збор, во однос на аргон заварувачи, пекари, готвачи, земјоделско занимање, значи некои, дури имаме и компјутерска едукација, значи IT обука на одредени осудени лица. Во наредните две години имаме добиено грант од Швајцарската амбасада заедно со UNDP да поработиме и во повеќе установи та на овие проекти. Значи, вече се надградува таа работа, не сакаме да се задржиме на она што е влези во затвор, излези од затвор, без при тоа да не се прави ништо. Затоа ја развиваме пробацијата, која што мислам беше на нула, кога дојде до 2017 година. Сега веќе имаме 9 активни канцеларии, 26 работници. Да објасниме само што значи за граѓаните. Пробацијата, што е тоа пробација, значи, слушателите него. Да, тоа ми е пробацијата, всушност е конекцијата помеѓу внатрешноста, значи во затворот и средината. До сега беше затвор излегува и состава сам на себе си, односно центарот за социјална работа кој што има по законот обврска да води грижа за тие лица. Сега имаме можност законска, значи со алтернативната казна, значи со пробацијата, лицето да се порано пушти од издржување на казната по надзор на пробацијската служба, која што ќе го усмерува и ќе го патува во средината да се снајде на различни институции, дали тоа станува збор за едукација, барање на работа, сместувачки капацитети, едноставно да го води во животот, значи некој што бил 10 години во затвор, кога ќе излезе надвор, промената е средината, значи за 3 години се менува, за една година се менува средината, а не за 10 или 15 години. Затоа е таа алка, пробацијата, која што сметам дека и судиите треба почесто да ја преминуваат. До сега сме задоволни како иде таа работа. Значи, за овие две години имаме 256 предмети такви, кои што по големи дел се завршени. Да се ратиме во однос на ова што кажате, психотропни субстанции, прекурзори, односно популарно кажано дрога и наркотични средства. Значи, кога е станал директор на КПД Медризово 2005 година, третиот ден стапи во контакт со невропсихијатри да разговараме и да најдеме решение на проблемот со зависностите. Тој период е направен првиот метадонски центар во македонскиот затворски систем, тоа е во КПД Медризово, кој што се уште функционира и сметам дека функционира на повисоко ниво на тие што се набор, затоа што таму замената на хероинот и други психотропни субстанции е под надзор на медицинско лице и затворска полиција. Во моментот, значи, друга начин на справување со тие зависности немаме освен давање на субститут, а во однос на шрцувањето, значи, и внесувањето на тие работи внатре во установите, реков дека не е ограничено само на затворска полиција, него на сите вработени се потенцијални што влегуваат во таков бизнес. Меѓутоа, тоа не е проблем само кај нас.
Тоа е проблем. Јас сум бил и во Германија, и во Белфаст, и во Лондон. Смениле, колку сте фатиле вие, колку сте... Па има, имате позитивен пример дека затворски полицајец беше издржуван казна во Скопје, во затвор Скопје, заради внесување на психотропни субстанции. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.